Добро вечер, почитувани. Секој петок, стандарден термин на регионалната одва телевизија за емисијата Импромту. А денеска во Импромту ќе зборуваме за новинарството, ќе зборуваме за растежот на една радиостаница во Охрид, добро позната на сите, и позната многу пошироко него во Охрид. Ќе зборуваме за Супер Радио, кој што емитува програма од 1992 година и е првата комерцијална радиостаница во Македонија. Супер Радио емитува програма 24 часа, емитува информативни блокови, забавни емисии, емисии музичко забавен карактери, што уште не. Собственикот на Супер Радио, гостим во Импромту вечера, почитувани, останете со нас. Како што веќе најавив во мојата генерална најава, најслушаната радиостаница во моментов според последните анкети, анализи, испитување на Агенцијата за аудиовизуелни медиумски услуги, Супер Радио, собственикот на Супер Радио, гостин во регионалната одва телевизија и во емисијата Импромту. Сашо Митановски, добро вечер. Добро вечер, Тања, до тебе, до сите ваши гледачи, до сите слушатели на нашето радио, Супер Радио, и јас сум прв пат тука и стварно сум пријатно изненаден овде, ви е многу добро. Имаме ние одлична соработка. Ти благодарам што се одзви на поканата да ни гостуваш во регионалната одва телевизија. Имаме повеќе теми на кои што ќе зборуваме токму денеска. Верувам дека со она што ќе го почнеме, ќе го задржиме вниманието на нашите гледачи. Јас ви ќе кажав, најслушана радио станица. Еве што регионалната одва телевизија ние како најгледана телевизија, вие како најслушана радио станица. Имаме и одлична соработка, морам да кажам, и досега верувам дека истата и ќе надоградуваме и во иднина. Но поведот за гостувањето е многу убав. Имате роденден, во понеделник ќе се прославува роденденот, 24 години наврши Супер Радио. Како е чувството 24 години да се донесува одлуки, да се информираат граѓаните и да се забавуваат, значи на сите да им се пласира по нешто? Па, пред се е одговорност. Значи, како и предпоставуваме тоа и вашата улога со самото тоа што вие за релативно кратко време го зазедовте тоа место, првото место што го имате тука. Со самото тоа и одговорноста е многу поголема, да не речам огромна. Инаку, емоциите се измешани. 24 години се огромен период. Сме почнале многу скромно, како и сите, како што почнавме. Но она што нас не прави горди е дека успеавме во најголемиот дел сами, без премногу пазарења, без премногу откажувања од она што го носи професијата, од она што го носи и личната чест, ако сакате, и како поединци, затоа што сите ние застануваме тука како прво како личности, потоа се натаму. Периодот е огромен, колку е голем, само докажува тоа што момчето што ни го правеше спотот за 24 години има 23 години. Па сега, премногу луѓе поминале тука, многу е помал бројот на оние во новинарската фела и во Охрид кои што не поминале од Супер Радио, отколку на оние кои што поминале. Излегле од тука многу спортисти, врвни, политичари, пратеници, и чуда, многу долг период во кој што се случили многу убави работи, многу лоши работи, секако. Но мислам дека ето со огромните падови кои што сме ги имале, како и сите впрочем, од кои што научивме многу, јас лично и медиумот кој што го подпишувам, сепак мислам дека имаме една нагорна линија, која што, ете, на моја голема чест и ето, гордост, нека не звучи претенциозно, но ето, неколку години веќе ние се искачивме на врвот и обстојуваме таму, што е многу потешко, отколку... Многу потешко така, да се остане на онаму каде што ќе се стигне. Саше, овој период, значи, во овие години се зборувало многу за Супер Радио, не само во Охрид и во Македонија, значи, да, и во регионов зборувале за многу... да речам, уникатни идеи кои што сте ги имале, кои што сте ги протеочили и за кои што потоа се разговарало. Не, ќе споменеме во текот на овој разговор повеќе од нив. Значи,
долг период на обстојување, значи на креирање на некоја си, не можам да кажам политика на куќата во случај, можам да кажам, значи се наметнува некои ставови на слушателите. Го зедовте како 7 ноември, значи денот на ослободувањето на Охрид како роден ден. Значи и предмалку ние зборувавме, не почнавте токму на тој ден, а се прославува токму на тој ден. Може ли малце наназад да те вратам, значи зошто токму 7 ноември, како одлучивте, кога почнавте? Тоа беше еден период во кој што не само некоја медиумска пролет, него тоа беше и државна пролет, ако веќе така можеме да кажеме. Значи тоа што се случуваа процеси со самата држава. Некако ние одиме со Македонија заедно, Супер Радио, со сите падови. Тоа беа времења во кои што немаше многу кој да те научи. Зборувам сега ако сакаш веќе некои повисоки стандарти да бараш така натаму. Мој татко веле и тогаш во тоа време и Славко го отворија. И тие си го работеа супер, тој нивниот дел кој што си го знаел предходно од Радио Охрид, например, тој новинарскиот дел. Так. Али тој техничкиот дел беше така малку непознато поле и поголемите предизвици беа тука, отколку на... Затоа што новинарството тие си го знае и тогаш и сега. И... Поголеми... И ден дене знаа да ни укажат на некои работи, кога ќе го спрекаме. Да, само не ги слушаме многу. Да. Треба повеќе ги слушаме. Поголемите предизвици беа таму. И кога веќе поминаа неколку години, јас тогаш бев на почеток од војска, па кога се вратив, тогаш веќе влегов и не излегов, како што јас да кажам. Немавме од кого околу тие делови да учиме. И ако веќе е така, тогаш мораш да побараш помош од надвор, најчесто. Јас тогаш интернетот не постоеше, или да постоеше за нас беше тоа нешто научна фантастика. Зборам сосема на почетокот на 90-тите. Почнавме да следиме искуство од Грција, од Америка, се предплативме на сите можни и неможни списанија и чуда и... Едноставно сакавме да видиме што е медиумот во суштина. Значи, додека дел од медиумите одеа до Грција и снимаат джинглови по радио таму и ги преправаат тука дека било нешто друго, ние сакавме да видиме како тоа се прави, која е суштината. И тие некои работи нас ни помогнаа да видиме што е радиото, што е медиумот, но во суштина. Не, јас не слушам радио како музика. Јас да и да слушам друго радио, јас... Го гледам тоа, го слушам од поинаков аспект, како е поставено, како е дизајнот, како се поставеноста на што оди, како оди. Значи, тоа е една, да не ме сватите погрешно, наука, исто како што е наука и телевизијата. И луѓето кои што стојат позади целата таа приказна се тие што го креираат, за да биде пријатно, слушливо и ненаметливо за последниот конзумент. Значи, тоа беа години во кои што многу учевме. Многу. И... Ако нешто ми е задоволство, овие неколку години, самото тоа што Супер Радио е на врвот, тоа е потврда дека не било за джак. Ако... Да. Ето, некоја лична сатисфакција. Ево, јас веќе 3-4 години сум многу малку во радиото и ако Супер Радио е 5 години на врвот, да речеме, 2 години било со мене, 3 години било без мене, да речеме, условно, не сум секој ден тук. Овие вториве 3 години мене ме прават многу погорд, отколку овие првиве 2, затоа што генерално системот е поставен, функционира. Мислам дека имаме еден многу коректен и фер однос и кон клиентите. Ние работевме многу и на полето на маркетингот, имаме и една агенција која што работи за нас. Ние соработуваме со вас и со многу медиуми овде, кој тоа го знае, кој не го знае, кој го признава, кој не. Значи, видовме каде одат работите многу назад, многу со време. Ја препознавме силата и моќта на интернетот, како една невидена сила која што ги кохезира, ги поврзува сите медиуми. Телевизијата ја прави радио, радиото го прави телевизија, порталите ги прави телевизија и сето тоа функционира по некои своји правила кои што се ќе признаеме таа многу различни од оние правила по кои што работите вие тука или во кои што работат во Супер Радио.
Че тоа е веќе една друга сфера, ама сфера која што ги поврзва сиво овие други. И мој личен став е дека медиумите ќе се движат натаму. Значи, тоа е платформата. Ако денеска телефонот ни е канцеларија, значи, ние знаеме каде ќе оди работата, само треба ние си го најдеме своето место. Значи, имаше некои флоскули на времето, дека, не знам, радиото ќе ги затворило весниците, па потоа дека телевизијата ќе го затворила радиото. Па сега порталите ќе затворат, порта... не знам никој, никого нема да затвори, тоа е веќе јасно. Публика, така. Но, сепак, мислам дека таа фузијата е она што е предизвик за сите кои што сакаат, кои што се гледаат себе си во медиумскиот бизнис за едно 5 години. Значи, ево да се вратиме наназад само 5 години врати се наназад. Каде беа медиумите? Да. И каде сме денеска? И колку брзо одиме напред, нели спрема она што ни го наметнува. Тоа се технологијата се менува многу брзо, да не речам на дневна база. И сето тоа мора да се следи. Мора да се следи. Но едно е сигурно, значи без разлика кој медиум станува збор, техниката мора да се го направи своето, мора да се надоградува. Оно како бум што го направи регионалната одва телевизија со таа дигитална техника, со тие роботи, камери, што уште не верувам дека Супер Радио континуирано се надоградува нели во техника. Тоа се две страни од истата паричка, значи со тоа што ако она што е Сашо во суштина, Сашо секогаш ги става прво луѓето пред техниката. Јас имам еден пријател кој што многу пластично тоа го објаснува, вика се овие се супер камери што ги имате ваши, вика не, тој го вика железо. Значи ова е све железо. Значи ова е све железо. Се друго е душата на вашиот медиум, се луѓето кои што се тука. Овие колеги, ти так, и сите так. Кои што се барем со по една мала трошка допринесуваат ова да изгледа кај нас на екраните, кога ќе пуштиме одва или кога ќе пуштиме Супер Радио, нив не ги интересира ти дали имаш не знам каква камера, дали... Тоа се подразбира веќе, дека ти треба да имаш квалитетна опрема, и... али душата на било кој медиумот се луѓето. Затоа секогаш ги ставам луѓето први. А дека мора да се следи, тоа нема што да разговараме, тоа се подразбира. Так. Дали тоа бара пари многу? Да. Нема тука милост. Сега е веќе многу и друго време, сега работиме со оригинални софтвери, се е тоа купено, се е тоа лиценцирано, значи ние научивме дека купеното е подобро. И поевтино на крај на денот. Да, значи, тоа ти нуди нови услови, нови можности, значи генерално Okay. Значи, имаме уште многу ние да разговараме. Тука мора да направиме еден прекин со реклами. Почитувани, зборуваме за успехот на Супер Радио, ќе зборуваме генерално и за медиумите, генерално за новинарството како професија, но ќе започнеме уште една тема со она најнови настани кои што ни ги наметна за Сдруженијето за авторски права или со кинувањето на македонската музика и ред други. Останете со нас со ова импромто, се враќаме за брзо. Ова импромто почитувани, денеска зборуваме за Супер Радио. Мој гостин вечер во импромто, Сашо Митановски, мој долгогодишен пријател, колега, уште еднаш ќе кажам собственик на Супер Радио, верувам дека многумина го знаете, но има и од поновите генерации, затоа што, Сашо, некако се повлекуваш, не си многу наметлив во јавноста, може да се каже, сите знаат Саше, Супер Радио, но сепак не сакаш да доминираш. Не, да, реку, мојот и стил и како човек е таков, јас сум позади. Сите си го бираме патот. Мојот пат е тој, јас сметам дека е така подобро, јас и како карактер сум таков генерално човек. И мислам дека имаме коректна соработка и со генерално најголемиот дел и од колегите. Јас гледам да помогнам во повеќе аспекти, затоа што јас знам точно со кои проблеми се сретнувате сите, и затоа знам дека треба и некогаш и финансиска помош, некогаш треба и помош овие законски регулативи што се... Тоа некако ми доаѓа по некои рети со тоа сдруженијето што го направивме за ММШ, за Сдруженија приватни медиуми на Македонија. И дали можеш и да замислиш само колку телефонски разговори имав последниве две недели, се ево конкретно со овие последниве моменти кои што се со музиката и така натаму. Не сум човек што сака да се експонира премногу. Знам каде треба, знам границата. Генерално, немам проблем по тоа прашање, само јас оставам мојата работа да зборува. Она што го работиме, затоа што некако
премногу зборуваме ние како македонци, све нешто ке, ова ке некако мора да го тргне. Дај да сработиме, па тоа ке некако ме иритира. Баш. Споменавме, проблемот споменавме веќе со музиката, значи да. Генерално се одразува и кај нас, како сите, телевизија. Можам да кажам дека радијата може би и повеќе го чувствуваат како проблем, да. Затоа што кај нас ќе се пушти документарна емисија, ќе се пушти вести, но, но и во документарната имаш музика? Има, да, има. Да. Се бира, ќе ставаме кинеска, во случајов за жал. Па ако не е срамота ова што го кажа, така е. Мислам, не дека да, ти го кажа, ако не е срамота во државата, да немаме македонска музика во Македонија. Да пуштиш ти кинеска музика, так, тогаш ја, да пуштаме кинеска музика. Така е. Значи, како проблем ми се наметна минатата година во очи на дочекот на нова година. Значи, се сочевме со еден проблем да прославуваме и чекаме нова година по телевизиите без македонска музика. Значи, ајде тоа го избегнавме. Тоа беше врвот на брегот. Така. Инаку проблемите беа многу наназад. Да, но тие намерно сакаете на тој да, начин. Еве ќе ви покажеме сила во случајот. Па и покажа сила. Јас сега неодамна на Facebook кај мене напишав дека треба на ЗАМП да му честитаме. Не, најискрено, така, ако веќе... Така, едно сдружение да се бори против па, држава реално. Ако ЗАМП, држава, Република Македонија 1-0. Тоа треба ние да си го признаеме, да си погледнеме во очи и да си го признаеме, затоа што Тања, ти генерално ги познаваш работите затоа што си внатре инволвирана. Ето и јас, но 95% од луѓето кои што сега не гледаат. Тие не знаат за што зборуваме и не ни треба да знаат. Не е тоа нивна работа. Тие да, знаат тие дека во... одва не пушта музика или тоа супер радио да нема македонска. Тоа сакав да кажам. За нив е битно дека во државата Република Македонија 40 и кој веќе скоро 50 ден не се емитува македонска музика. И се ние овде може да разглабаме како било. Фактите се тие. Скоро 2 месеци ти немаш музика на матичен јазик во државата во која што живееш. Единствена држава сме дефинирани. И тоа самото да го кажеш е сулудо, а камоли да проблемите се многу од подамна, Тања. Значи, јас не знам колку време имаме сега да Ево накратко во неколку збора јас би сакал пошо чисто да знаат за што разговарам, има многу недоразбирања, многу нејасноти. Медиумите 20 години наназад секоја година ги плаќаат фактурите за авторски права. Точка. Значи, авторите се бунат. Јас би рекол и со право. Затоа што парите не стигнуваат до нив. Е сега, ако ние плаќаме, а овие ваму не добиваат пари, најверојатно проблемот е некаде на средина, а на средина имаме едно здружение на граѓани, ништо повеќе од тоа. Кои што се некакви си наследници на некое претходно здружение и ние немаме проблем по тоа прашање, како медиуми. Зошто? Затоа што една од 10-те точки за Супер Радио или О2, да добијат продолжување на дозволата е регулирање авторски права. Вие, Тања, треба да ставите уплатница. И Супер Радио треба да стави уплатница. Значи, Супер Радио ги платило тие, ево, да нека не биде Супер Радио, било кој медиум ги платил тие работи, за може да продолжи работи. И затоа јас не разбирам, не можам да ги разбирам пеачите и композитори, и сите авторите. Тие авторите, ето како е на целина, како тие не гледат. Предпоставувам дека тие си фаќаа некој полусеир, чекаа нешто да се среди, мислеа дека сега ќе земат, не знам што, ќе купат џипови сите. Ама на овој начин, ако продолжи вака како што ми гледаме на работа, тие ќе добиваат повеќе од пола од она што добивале. Затоа што јас не знам дали ЗАМ ќе изгуби лиценцата, ама знам дека новото здружение кое што ги нуди условите се за повеќе од половина пониски од така. Тоа автоматски ќе го намали нивниот приход. Тие велат дека ќе имале поинакви поголеми приходи и така натаму повеќе ќе разгранеле таа шема. Јас би сакал да имаме ние овде многу богати пејачи, да имаме силни медиуми, затоа што во мојот речник силни медиуми значат пред се независни медиуми. Јас сакам вие да имате многу пари, да сте моќни,
Затоа што ќе имате многу подобра програма, многу ќе сте понезависни од некои центри на мојки, дали е тоа политика, дали е тоа бизнис, се едно. Значи, само тогаш луѓето ќе добијат квалитетна програма, независна програма. Ако некој од нас е зависен од некого, дедо ми викаше, од тој кој не сред река се слегува. Значи, тоа е... Добро, значи генерално веќе кажавме, медиумите не бегаат од одговорност. Тие си плаќаат, до сега плаќали и од сега ќе плаќаат. И никој тоа не го спори. Значи, јас не знам зошто тоа прашање се става на маса. Хотелиерите плаќаат, ние плаќаме, ако некој прави свадба си плаќа, значи сето тоа функционира. Добро, проблемот генерално... се јави кај второто здружение. Со формирањето на второто здружение тие се почувствуваа загрозени. И секој кој што би живеел таков лагоден живот толку години наназад, верувам дека би се почувствувал загрозен, затоа што такви се правилата на нештата. Али законот налага тие да седнат. Добро, ова значи дека ако се отвори друго радио, ти ќе се чувствуваш загрозен. Значи, па, треба секој дека... да се бори за да си ги придобие, да си не, ги задржи. Ова знаеш како доаѓа? Ова доаѓа дека ако сега некој отвори телевизија во Охрид, дека вие треба да... Да бойкотирате, некако така му доаѓа. Да забраниме на гостите да одат на другиот медиум. Од прилика. Мислам, колку и да е ова сега суду доама... Тоа е најпластичен пример. Па, ајде, нека биде така. Значи, сега, од една страна, ние го имаме законодавецот. Тоа е тело, тоа е државата, односно, на една страна, која што нас ни дава дозвола за да работиме. И кај вас мислам дека е 8 часа на цела неделно, да. Така мислам дека да, беше. 4, кај нас е... забавна, 4 неделна. Така, кај нас е 10 часа во 24 тајни. Дали ти знаеш колку музика е тоа? Добро, значи, сега страшно. Слова ние нарушуваме уште еден закон. Значи, току тој сега што го споменавме. Пола закони го нарушивме ние. Сега, луѓето се збунет и мене ми се јавуваат колегите, не знаат што да прават. Викат, Саше, да пуштам, да не пуштам. Ма и ние сме збунети како редници, како собственици на медиуми. Како... Е, овака е дилемата на секој собственик или уредник, или како, не знам, човек што одлучува во некој медиум. Дали да го слуша законодавецот, кој што ни дал дозвола, или да слуша Сдружение на граѓани. Здружението на граѓани, тебе не те, не, тој не вика цела музика, тој ти вика на моиве автори, тие се некои 4.500, не знам колку сама, таму ги има тања како имиња. Ево, било кој композитор, да не именуваме никого, било кој композитор, па тој има можда 200 песни. И ево, јас не ги знам сите што ги има напишано, што ни е тоа работа, камо ли да знае некој друг. Дајте список од песните, тоа не може. Значи, ако генерално во тие 4.500 се, да не претерам, 95% од она музика што би била атрактивна за на радио или за да ја пуштите вие во... Јасно. Така. И се ти остануваат тие 5% кои што ти се имаш, тој е премалку. Како прво и по квалитет, и по квантитет, затоа што 10 часа се тоа. Значи, што треба ние, секоја втора песна Денивно, треба да е некоја иста 25 или... 25 пати ке го пушташ. Па така му доаѓа. Тој не ти вика да не пушташ. Али ти имаш избор. И сега, почнавме да се јавуваме по институции, да прашуваме што е, како е, накрај се донесе одлуката дека подобро е да не се пушта, и така се медиумите во една многу тешка позиција, финансиска зборувам. Казните се астрономски, казните се такви што може да значат и постојање за некој медиум. Дали ме разбираш? Да, до толку се високи казните. И сега ние седиме на ничија земја. Значи, добиваме некое си благо сообщение од култура, Министерство за култура, кој што вика дека е, знаеш, ова не е исправно. Па се, ако вас ви треба 40 и кусур дена за да видите дека не е исправно, тоа за мене лично, само посветле, ние се запрашаме малку да видиме дали не имаме проблем овде. Стадоа софтвер инсталира, кај го инсталира, кај не го инсталира, затоа што... Но нема пасворди за тој софтвер. Значи, не проблемот е генерално добро инсталиран. Проблемот е друг. Тоа со пасвордите тие сега го ставаат на маса. Тоа со пасвордите на еден предлог што го имавме ние со Сдружението пред година и пол. И не преку софтверот. Ние имавме... Идејата е да секој може од авторите да си провери колку... Колку пати му е слушано на кој медиум. Точно, ама ние тоа го решивме многу поедноставно. Да се отвори една веб страна. Во која што ќе се аплаудираат тие лог файлови што ги викаме. Ние се знае кој што свирал, кој што пуштал и секој таму ќе си има јузер. Ево, да не спомнувам никого. Така. Си влегува, тој знае точно на супер радио колку
па ти е емитуван. Знае на антена колку е, знае на сите. Ентер најдолу на 31 декември тој знае колку пари ке за. Ама тоа некому не му одговара. Тоа е сега проблемот овде. Зошо ние не го направиме тоа? Плюс, имате еден момент кој што треба да го знаете и вие, како колеги и сите. Тој софтвер, јас го гледав, тој софтвер бележи се. Тој софтвер не ти ја бележи тебе само музиката. Тој софтвер тебе ти ги бележи и рекламите. Тој софтвер тебе ти ги бележи и све ти бележи. Не знам кај вас, но ние нон-стоп имаме акции за помош на детенце, за помош на црква, за помош на ценовниците ваши се објавени јавно. Тој ти бележи се. Па после ти на крај на година треба објаснуваш некаде. Да, ова сум го емитувал бесплатно или сум бил медиумски покровител? Па се не знам. Некој тоа треба да го објасни. Ево, ние со последните софтвери што ги купивме во радио, таму има еден мал дел кој е потполно искако овој софтвер што го продаваат тие за... А е совршенство. Значи, го има донесено на некој совршено, не можеш сам да бираш што ќе му пуштиш. Пуштиш само музиката, тие немаат право на било што, тие немаат право да ни водат сметководствена работа нас. Кој е зам за да знае колку ти си пуштил, како си пуштил. Имаат тие на крај на годината завршна сметка, тоа е тоа. Сега да ти кажам дека тоа повлекува многу прашања. Ова е само еден врв на ледениот брег, тоа што кажат и околу нова година. Малку е, ајде да не употребам потежок збор. Безобразно е, Тања, да испратиш во 15 часот мејл до сите медиуми и да му речиш вечер на полнок, истиот ден, крај. Значи, како прво, тоа е деградирање и понижување на цела професија. Значи, ние треба да се организираме овде, да, па ние два дена се договаравме за ова, да го направиме за интервјуто. Месец и половина унапред снимавме новогодишна програма. Тоа е тоа што сакам да ти го кажам. Значи, тука можеш да видиш колку тие не е сапат нас, како медиуми. Ние сме тука... А бара да ги почитуваме во целост. Па да, Тања, ти си генерално тука некој што треба само плати и да ќути. И пред 2-3 години ние рековме не. Значи, овде повлекуваме линија, направивме здружението. И ако се вратиме сега наназад, од формирањето на здружението почнаа да се дешаваат работите. Значи, сега некој си ги презема тие ловорики, мене не ми сметат. Значи, генерал на 1 јануар му беше одземе на лиценцата и на ММ, и тоа беше второто здружение кое што наплаќаше авторски права. И да ве подсетам, и зошо му беше одземена? Значи, според важечките закони, 15% од сите пари кои што се собрани, тие можат да ги користат за собствени потреби, во смисла кири за канцеларии, возила, семинари, плати за нив, за тие луѓе кои што се там. Но 85% треба да ги распределат на авторите. Па дали некој се збунил таму или како направили, тие ги измешале обратно. 85% потрошиле за себе, 15% им дали на овие автори кои што се мене ми замеруваат дека не сум плаќал. Јас и нив им го кажав тоа и сега го повторувам овде. Јас сум спремен денеска да ги приложам сите фактури. Значи години е наназад и не гледам зошто вие не би ги приложиле и било кој медиум. Но не отворени. Тоа не е нешто скриено, тоа сакам само да видат тие луѓе дека ние плаќаме. Значи неспорно е дека хотелите плаќаат, неспорно е дека рестораните плаќаат, неспорно е дека за секоја свадба имаш таму јаничари кои што така. Значи тоа е неспорно. Никој тоа не го крие. Никој тоа не може и да сака не може да го скрие тај. Тоа се факти. Е сега, каде одат тие пари? Кои се тие автори кои што не може да се пронајдат? Колкава е нивниот процент? Кои се тие пари кои што се тука во игра? Колку години тие се чуваат, па после се прераспределуваат и каде? Дали некој тие пари ги орочува? И каде одат тие пари? Значи, тоа се прашања кои што некој треба ги одговори доколку ние би живееле во полунормална држава. А јас не можам таков епитет да дадам во моментов за мојава, затоа што не остаде сите нас, како сираци, а скоро 2 месеци, и онака име тоа, као ке видиме, имаме ние побитни работи, чешма таму, нешто, плюс сега ни доаѓаат и избори. Сега нас не очекува изборна олимпијада, значи сега ова кога ќе почне, ќе заврши во април, тоа што март имаме локални избори, нова година, празници, ето дојде следното лето, јас не знам кој ова ќе го реши. Саша, значи, со сета почити и респект, не сакам никој да ми забележи спрема авторите на композициите, на музиката.
Значи, го дискутираме токму ова за да уште еднаш се образложи, за да стане јасно каде лежи проблемот. Значи, не е до медиумите, не е до авторите. Е, наедноставно, наедноставно. Плаќам. Так. Значи, каде е мојот проблем? Земаат извод од УЈП, завршна сметка, врз основа на тоа не изготвуваат фактура, ние ја плаќаме. И сега, каде е овде проблемот? Јас не знам каде е проблемот. А не казнуваат. Да не навлегуваме во тоа, извини само уште ова. Да не навлегуваме во тоа. Јас и кај мен и на Facebook напишав. Ево и сега јавно да го кажам. Да не навлегуваме во тоа каков е односот, зошто тие толку гласно молчат кон единствениот нивни сојузник. Ој плаќа, ој дели. Кој ти е тебе поинтересен од овие двајца? Ој шо, ако го нема ој шо плаќа, ој нема што да дели. Така. Генерално тоа е приказната. Значи, тие си молчат, си прават некој полу се ир таму, а од друга страна, значи, јас секој ден се слушам со моите колеги, тие се многу револтирани. Тие викаат вака, Саше, тие ќе добијат ценовници сега. Колку емитувања? Пута. Ние ќе одбереме колку се тие 5-10 автори кои што ни се нас битни. Да, ајде малку да ги завртиме работите од друга страна. Не, работите ќе се завртат од друга страна, тоа неспорно тајне. Јас знам дека колеги спремаат и сериозни тужби, дури и надвор. Јас јаво ти кажувам јавно дека ние ќе се приклучиме кон тие тужби. Некој мене треба ми плати за ова. За некој што не оставил нас онака 2 месеци. Па тие као нешто се среќавале, работеле, но никој ние не знаеме тие што се сретнале, што работеле. А времето поминува. Да. Значи тие нешто као работат, као нешто, ама немаме ние ништо од тоа. Знаеш како малце, не малце, значи многу револтира и она сила која што се покажува, значи ајде не само македонската, сега ќе забрануваме и српска и босанска и не знам словенска, не дека сме толку многу ние засегнати од тој тип на музика. Ево значи колегава Јулијан од од Емикс. Од Емикс. Што да пушта Јулијан? Така, емитуваат исклучиво. Јулијан пушта српска, мислам се што подривикаме ние тие ексио босански и така натаму, си пушта дечкото македонска и се што да пушта Јулијан. Кажи. Што треба пушта? Пушта техно, хаус треба пушта, што треба пушта? Значи тоа се некој и не е само Јулија, има многу такви медиуми низ Македонија. Ние пошто ние тука зато го земам како пример да го поздравам. Значи што да прави тој се? Треба затвори. Имаш и други законски регулативи таму 2-3 дена ако не работиш автоматски ја губиш дозволата. Значи ова се ние влеговме во некој круг кој што според мене требаше да се реши во првите 15 минути од првата забрана. Се знае тука кој треба тука да ги донесе законите. Како се тие толку многу ажурни кога треба да не казнуваат за некои нимерат секунди се вие кога ќе правите вечер вестите, па се вие треба видите за едново племе да било 2 секунди, па за другово племе 10 секунди. А ова не може да се деси, не може да се реши. Го донесува до некоја баналност веќе на луѓе во име малку и ајде да не речам. Мора се реши ова. Значи, ова е многу битен сектор. Не само дека ние сме тука во медиумите директно инволвирани. Фактот дека во државата Македонија 2 месеци скоро немаш македонска музика, е ова е, не знам дали во историја некаде такво нешто, во услови кога што Грков му наложува дека не знам како беше се не држиме за збор, мислам дека 70-80% е Грција, митува грчка музика. Е, според закон, значи не... процентот огромен. Ти ода дури до 70-80%. Франција, мислам дека веќе уште повисоко, со тоа што французите, може да имате приметено, може да не, французите тоа до толку веќе нема ли луѓето што да прават, и се тие има многу, сигурно имате приметено, има многу, например, некоја песна што е хит, ама има и француска верзија. Аха. И тоа нив им влегува како нивна, и се што е хит, тие го препеват на француски. А ние сме далеку. Ја начин за да си го промовираат. Ние сме далеку од тоа. Јас ги разбирам и авторите. Јас ги разбирам и композиторите. Јас мене тој свет многу близок и многу имам многу пријатели и така натаму. Искрено не ги разбирам, Саша. Јас ги разбирам. Кога гледаш каде лежи проблемот, значи мора да најдеш начин да се повлечеш од една страна и да видиш што е за тебе добро. Чорба викаше гутај што ти се сервира. Ако не загребеш малку под површинава, ако ти останеш само на тоа ова е мое и треба да е мое. Но пак ќе биде негово. Да, ама тој не знае дека ако сега зел 500 евра во оваа година. Тој не знае дека ако се средат работи, тој треба да земе 50.000 евра. Не знам колку е точно информацијата е... дека за чија си годишно 1000 денари се исплаќало. Јас и пострашни некои и пострашни бројки имам слушано, ама се да не ги ставаме на маса затоа што тоа е само нервоза, само е тука има проблеми од другата страна, тука има проблеми од кај медиумите се да бидеме реални.
Исплаќањето се врши врз основа на плейлисти. Плейлистите се кои што емитувал во секој ден цела година. Знам, значи пополнувавме ги како листинзи и секоја година ги доставуваме. Ти ќе потпишеш дека сите медиуми ги пополнуваат листите така како што треба. Јас само за одва можам да кажам. Генерал. Јас ти гарантирам дека 99% има тука. Затоа беше софтверот. Значи си имаш ти некој пријател таму, сите имаат некои познаници, па два пати, три пати, пет пати и така натаму. Сите тоа медиуми го работат. Ама софтверот требаше тоа да го среди. Не го среди ради овие причини што ти кажував. Тој софтвер беше и релативно и технички лошо направен, ги блокираше компјутерите, значи так, тоа е. Срамота е да немаш програма после 20 и кусур години да немаш програма на радио, мислам тоа е. После сите системи таму бекап на бекап, бекап на бекап што сме наместиле да не знам што да се деси да има програма и се ти немаш ради некој софтвер што ти го стал некој X од негде. Ти не знаеш ни што ти става. Знаеш денеска каде оди технологијата? Тој доаѓа, става софтвер. Знаеш, поимаш се следува. Значи, од тука да тргнеме. Сите се тие некои вака технички работи кои што звучат сега малку пре, ама реалноста е таа. Треба да направиме од музиката бизнис. За да направиме од музиката бизнис, тогаш ќе се насмејани и пеачите, и композитери, и композиторите. Значи, ние имаме продукциски куќи и тие што ги имаме, јас се чудам како работат. Затоа што ова се сулуди услови за... Имаш продукциски куќи кои ще се работат легално и имаш уште еден мал милион кои што немаат ни фирма, ни седиште, ништо. Сите се денеска продуценти, сите се денеска композитори. Че тоа е една... Не треба да одиме подалеку, тоа не треба да одиме Лондон, оди до Белград. Виш како го средиле луѓето. Предпоставам, знаеш што јас мислам за таа музика, што емитуваат там. Ма мене не ме интересира музиката. Јас си преска ти кажеш, јас музика не слушам на таков начин кој што... Мене ме интересира системот. Како ти е тоа, како ти го затвориле кругот? Зошто ние да не можеме да затвориме кругот? Кристално јасно, без проблеми. Зошто да не го затвориме кругот? Да. Немаме добри композитори, јас ти гарантирам дека имаме одлични. Има генијални момци за продукција, дури и во Охрид ги имаме. Спотови прават фантастични, значи. Треба силни медиуми кои што ќе го поддржат, ќе го промовираат. И имаше при средбата што имавме со Соко Мап, тие првпат на маса стадоја нешто што никој никогаш досега не го ставил. Тој вика, вие ќе одите во друга група, вика. Зошто? Затоа што вика, вие сте промотори на македонската музика. Значи, тие се првите кои што... Она досега сите здруженија за собирање на авторски права нас не гледаа како сега ако ние ја пуштиме песната од не знам сега ево било кој популарен и некој доаѓа на врата со 100 евра ево затоа што ја пушти. Така не доживуваа нас. Значи никој не го гледаше моментот на промоцијата. Што ние правиме за оваа држава, за тие автори? Кој нив ќе ги знаеше ако не беа овие медиуми? Тие имале свирка некаде вечерта. Вие тоа го промовирате. Вие ги нарекувате нив познатиот македонски пејач, па македонската дива, па со некои пресилни моменти за овој момент каде што се наоѓа нашава музика, со чест исклучок на неколку имиња. Значи, премногу сме направиле сите ние како медиуми за нивна промоција. Ние прифативме тие да немаат носачи на звук, што е сулудо во организирана структура. Тие немаат CD-тања. Тие нас ни пуштаат на интернет, ве молиме ако може да емитувате песната. Вас ви пуштаат на WeTransfer некаде за да го спуштите спотот. Значи, тоа не се услови во кои што функционира. Нема менаджери и тие што ги има, повеќе ги интересира некаде да закажат некоја свирка за паре стотини евра, отколку да направат систем по кој што на крајот, тие ќе земат многу пари. А вторите може да живеат многу подобро од нас, не? Сериозно. Затоа што тие собираат од сите медиуми. Дали ме разбирате? Доколку тоа им биде распределено така како што треба. И тоа е тоа што ние го бараме цело време. Значи, сакам да малку премногу се задржавме, сакам да луѓето да ја сватат оваа проблематика затоа што често и не обвинува, дури од до тоа не сме плаќале, како не сме плаќале, ето и се фактурите. Да, како не сме плаќале. Па генерално може веќе и да се насети кон што оди тоа и покрај тоа што имаме генерално голем проблем два месеци веќе како не пуштаме македонска музика. Ние што сме инволвирани директно во целиот проблем, точно знаеме на каде оди и како ќе заврши целата работа. Работа. Само треба да се реши што побрзо, нели веќе претерано долго се одолжи.
да се надевам дека за брзо време ќе се најде, или имаше се пред неколку дени министерството веќе испрати допис дека се препокуваат деновиве со соопштенија. Деман на соопштението, па деман на демантот. Не знам дали е коректно однесување, затоа што ако тоа го прават интерно меѓу себе, би имало некаква логика. Ама тие тоа го пуштаат до сите медиуми. Значи, тие сакаат јавноста да знае за ова. Кои се нивните мотиви, кои се нивните причини за такво... Ево, не би сакал ни да шпекулирам, да. Тури и да знам. Ама, она многу добро рече сега ти. Дај да го решим. Значи, како и да е, дај да го решиме ово. На крајот на денот. Во интерес на сите. Апсолутно. На крајот на денот останува дека некое здружение на граѓани ја блокирала целата држава по некое прашање, што за некого е битно, за некого е небитно. Ево, за нас е битно. Прилично. Што мислиш, Таня, какво охрабрување ќе биде тоа за некое друго здружение на граѓани, по некој друг основ, ќе рече, чекај бе, ова, че може тоа цела држава да ја блокираат 2 месеци, па ние може да можеме 6. Шо ако тоа е некое си здружение на производители на храна, на леп, на млеко? Зошто тие не би си ги побарале своите права вака? Само затоа што некој се ми се појавила конкуренција. Мислам, ова е онака. Од друга страна, искрено, најдобро да има конкуренција, ако мене ме праша. Добиваш мотив, поттик да работиш по-добро. Таня, конкуренцијата во овој дел е многу... Ако се реши добро, Саше, мислам дека може и добро да функционира. Значи, медиумите би платиле медиумите, јас би платил лично, за да можат да има 2 здруженија со различни тарифници. Ево, јас плаќам денеска и вервам дека и вие ќе платите, знаеш зошто? Затоа што ќе дојде представник на првото здружение и тебе ќе ти рече колку плаќаш до сега 4%. Ти ќе му речеш, мали може 3, може. Ќе дојде другиот. Речеш, извини, овој ми дава 3, дали може 2, може. И тоа ќе дојде до некоја... Е, тогаш авторите нема да имаат ни за цигари. Али ние викаме, не, тоа е сулудо, не ни треба да одиме натаму. Дај седнете, договорете се. Ама да најдеме некоја си разумна бројка на тоа. Сега, јас не знам колку луѓето знаат. И не знам колку ќе ми поверуваат, но што го кажам, затоа што е сулудо. Во државата Република Македонија, само медиумите и, мислам, дел од игрите на среќа, плаќаат процент од бруто обртот на ниво на година. Значи, ние плаќаме 4%. Чисто да бидеме малку попластични. Ова е скап спорт, Таня. Вие купувате филмови, вие плаќате луѓе, вие купувате опрема и така натаму. Во текот на 2016 година, од 2 може би ќе се завртат бруто, не знам, 5 милиони денари, лупам. Не... Да. На крај на денот, вие ќе платите 4% на 5 милиони денари. Од тие 5 милиони денари, ви сте дали плати, сте купиле филмови, сте го купиле ова овде, каде што седиме, камери и така натаму. На 5 милиони денари. Дали ме разбираш? Има колеги овде што земаат кредити за да го платат ова. Тој не те прашува тебе дали ти со добивка ја завршуваш година. Значи, ова е многу подлабоко од... Затоа и преска ти реков, значи, ова треба системски да се реши. Ако ова не се реши системски, ние само си отвараме врата за многу брзо време да имаме следен проблем. Јас би сакал да го решиме во корен овој проблем и да имаме некој исчекор на ова поле, затоа што мислам дека се многу слаба кондиција, колегите, сите. И ние, искрено. Не знам вие како стоите. Ние сме многу слаба кондиција финансиски, дури и волја веќе нема, искрено. Значи, јас го гледам тоа кај сите колеги што ми се јавуваат, некако веќе ни од една многу убава професија, која што, ево, ти знаеш цел живот си ти, Таня. Ова е фина професија, работиш со луѓе, со многу контакти имаш, со секаков свет, од по цела вертикала. Ние стигнавме да се расправаме за вакви работи. Зошо? Затоа што некој не е нашол за сходно, овие изминати 23, 4, 5 години, да го реши тој проблем. Еднашка да се знае. И пак се ја префрлаат вината нас. Медиумите биле виновни, овој бил виновен. Мислам дека е тоа непродуктивно и нема да донесе ништо паметно. Еве, голем дел од емисијава посветивме на еден од проблемите со кои што се соочуваат медиумиве во моментов. Да се надеваме дека истиот за брзо време ќе биде решен. Кажавме дека Абсолют. Има начини за да се реши. Само волја треба. Малку так, и мислам дека ќе се реши. Така. Но, мора да признаеме дека покрај проблеми медиумите имаат и убави работи со кои што се гордеат. Абсолютно. Еве, Супер Радио како најслушана радиостаница, се зборувало за ваши активности, проекти, настани кои што сте ги спровеле, одбележале,
не само во Охрид, Македонија, туку и многу пошироко. Еве ќе те навратам, мислам дека беше пред 4 години за Гинис кога 20-тиот роден. За 20-тиот, значи така. Да. Пред 4 години точно со Жанко. Зош направивте една акција Жанко, за се влези за него? Сега ние заеднички колега и тука е кај вас. Толку знае да не расположи секогаш. Да, тој е кај нас од Савајле од 8 до 10. Па знаеш како тоа, тоаш беше една фина бројка беше 20 и онака баш 20 и знаеш сите буквално беше премногу и тогаш камо ли сега. И рековме не сакавме тоа да го одбележиме тек така сега да ве собереме сите некаде на некој кебап и таму и рековме дај да видиме што можеме направиме. Се распрашав на интернет, односно гледав кои се тие правила таму и прилично беа строги, реално. Да. Ама се пријавивме, луѓето беа многу брзи, експедитивни, дадоа бројче, ни кажа правилата. И отко видов дека отколу тој дел е окей, тогаш седнав и со Жанко, шо мислиш? Тој вика, нема проблем, супер. Имаше тогаш една негативност, што баш во моментот беше многу болен. На настинат. Да. И ќе правиме, не правиме, ќе правиме. Тој рече, можам, не е проблем. И тоа беше, знам, почнавме во недела, така нешто беше. Знам, требаше 3 дена пред седми, за на седми да биде ова, роден денот. И не знам тоа, тоа беше, јас може да ќе сгрешам, не знам. Ама Охрид, не знам дали сум го видел јас толку обедитет како Лутен. Тие 3-4 ден, да не ме сватите погрешно. Така. Тоа беше... Знам зашто зборуваш. Кога ви носе јадење, кога ви носе пријало, бе посетува... Не само јадење, тоа беше страшно. Тоа. Бе поддржува. Знам на Жанко, си бараше чорапи, па некоја бабичка му сплете чорапи за на лов. Така. Па, тоа беше едно многу убаво искуство за нас и... како што кажав, ние сме имале многу падови горе, долу, таков е и животот. Ето, ако моментот кога ги изгубивме колегите беше, може би, најдолниот, најтешкиот, кога бевме онака баш на колена тогаш, може би овој втори што го разговараме беше, може би, и најсветлиот, затоа што... Тоа беше страшно тоа што се случуваше. Имаше тогаш овој Стојан 20 дечкото тогаш ни ги работеше тие графики и така натаму, па имаше едно направено, не знам како го имаше тоа некој софтвер. Можевме да гледаме од каде точно се уклучуваат низ цел свет. Тогаш пуштивме и видео првпат, сега сите тоа го многу име модерно сега тоа, ние правевме тоа пред 6 години и пред 4 односно, извини, значи тоа беше многу голем момент за нас и некако со Жанко го поминавме како во некое бунило затоа што и уморни бевме многу и многу народ беше, тоа не знаевме што се случува. После веќе си после вториот ден си многу уморен и не можеш да ја перцепираш работата баш така како што сега разговараме од уморот, па имаше правила. Мораш се влегува на сеја, малку ми е изумив. Знам се влегуваше на секоја песна, моравме двајцата, па по 5 минути ни даваа на час, ама можеш да ги собереш, па ние рековме на 6 сати, па пола сат, као колку толку да се одморим. Ама 3 дена се, знаеш, сепак и... Али беше многу убаво, многу убаво. Јас толку го паметам како едно многу убаво искуство. И тоа беше за мене некој врв на таа моја кариера со музиката. Тоа веќе тогаш завршив дефинитивно. И многу убаво искуство. Многу убаво искуство и она што секогаш ние сме се труделе да го направиме. Некогаш сме успевали, некогаш не. И ајлака скромно би им го препорачал на сите колеги. Да не се ограничуваат во некоја локална... Рамка. Значи, ево, ти доказ дека можеш да направиш нешто сериозно. Значи, големо, треба добра идеја. Па зошто да не? Зошто да не таа? Денес како е таа флоскула глобално села интернет го направи да е така, значи ево, да не те подсетувам, некој си таму направил некоја песна во него не знаеш никаде. Таа за 2 дена е глобален хит. Значи,
за такво нешто порано да се случеше во 80-тите, во 90-тите, па таа песна додека стигнеше во Охрид треба 3 месеци. А сега имаш во рок од 3 минути. Значи, од месеци до минути си стигнал во некои си 20-30 години. Значи, тоа некој треба да го искористи со адекватно и може да се направи дури сериозен успех. Значи, тоа беше прилично добар проект кој што може би изгледаше дека е тоа така опуштено све, ама тоа се ќе ти откриваме на тајна, дека тој проект што беше минимум 6 месеци наназад спреман. Ние, ниту јас, ниту Жанко, не сме тинејджери, ни то беше релативно опасно и здравствено за нас. Ние и доктор имавме тука цело време, значи, тоа, генерално тоа го налага и правилата. Ама, сепак треба ги опфатиш, не сите, не можеш сите, пошто тоа едно време стана веќе лудило таму, буквално не се знаеше. Али, тој и ние го, поддржувавме и тоа беше една од причините што луѓето и го прифатија. Толку добро, затоа што ако ти сега се затвориш тука, сега као ти да, ти не, нешто глумиш, не, нема да... Мислам дека немаше да има воопшто таков ефект. А кај нас легува онака, кога се овде да се влегуваат, да се поминуваат луѓе, значи буквално беше доаѓаа музичари, свиреа, значи тоа беше страшно. Таму помина од градоначалник до Керим Нјус. Так. Се комплет. Значи, и беше многу добро. Значи, генерално ќе се сложиме и двајцата. Ова е професија која што влегува под кожа. Излегување нема. Абсолютно. И да сакаш нема. Да. Исто сме сложни и категорични дека тимот го прави медиумот. Тука нема исклучок. И морам тука да прашам, што мислиш за соработката помеѓу медиумите? За жал, ќе констатираме дека некако, ја знам дека сите трчаат по ексклузива. Треба да е така. Но кога станува збор за договорени, најавени, однапред две недели најавени настани, тука веќе нема ексклузива, нели? Треба да се соработува. Тоа не е од сех. Тоа е, предпоставам, од кога е постојат медиумите, исто било. Тоа не е. Сега е малку така поизразено. Поизразено малку, пошто има повеќе и медиуми. Сега сите, многу било полесно. Порано имало 2-3 медиуми. Тоа е тоа. Го фатив ми тоа време. Ако успееш таму да се, како вика порано, ако Нова Македонија напишеше дека утре ќе врне и да не беше за врнење, ќе заврнеш. Со чадор излегуваат сите. Е, па така некако. Знаеш како сега... мене ми фали она време кога вика, кога беше многу битно, кога ќе рече, а постари, кажаа на телевизија. Е, кажаа на телевизија, факт. Так. Е, сега то кажаа на телевизија, напишаа на портал, некако е многу... тоа нивото е многу спуштено. Сега кажал, не кажал, напишал, не напишал, па ти треба провериш тоа на минимум 5 места, затоа што не си сигурен. Некојаш и фотографија, некој човек ќе објави, ти не си сигурен дали е вистина, затоа што му го знаеш бекграундот како работи. И со работка, тоа е до карактерот. Реално, ако ти имаш отворена рака кон луѓето, немаш проблем тука. Зошо би имале проблем? Генерално, и преска ги напоменав. Значи, многу е помал бројот на луѓето кои што не биле во Супер Радио или во било кој од медиуми беше се во групација, отколку тоа што биле. Значи, тоа е. И сега имаш тука и луѓе кои што заминале, некои со добро, некои со лошо и сега, Боже мој, тоа е животот. Ама, дека треба сме луѓе и да не морам барем, ако не сакам да ти помогнам, барем да не ти одмагам, ако не друго. А дека од моја страна и страна на сите медиуми што ги имаме, значи, е вратен новинар, јас ти гарантирам дека никој не е вратен никогаш. Значи, се што сме можеле, сме помагале. Сега не сакам ни примери да ти кажувам докаде одела таа помош и... Кога ќе му кажувам на некого што се имам правено за некои колеги, ти ми кажа, ти си луд. Смикам, не, ти си луд. И повторно се врати, истото би го направил. Направил. Значи, те познавам и како човек. Затоа ти викам, значи, треба да не ги затвараме вратите. А не треба многу. Сега, не сме ние во некој пазар каде што сега Тања направила трансфер од друга телевизија, па се тоа чинело 5 милиони долари. Глупости. Не сме ние таков пазар. Значи, на крај на денот сепак останува на човечкото. Значи, ево, ќе си заминиме ние од овде и надвор или ќе пиеме кафе, или нема да пиеме. Значи, генерално пак се враќаме на тоа. Дали ме разбираш? Значи, не сме ние таков пазар.
Цените не се такви, медиумите, вредноста на медиумите не е таква за така да се однесуваме. Ние се однесуваме сите како во CNN да работиме. Дали ме разбираш? А поентата е што сите што се во CNN се однесуваат како да работат во Супер Радио. Значи, тој што успел, тој може да биде и скромен, и нормален, и така натаму. Значи, а оној кој што не може да... Едноставно, толку може би е и капацитетот и така натаму, тој има потреба нешто да се експонира и не знам да... Затоа ви викам, значи, тоа се некои... Ние го се сведовме на објавувачи на сообщенија. Значи, немаме критични... Мене тоа ми смета многу. Ако мене ме прашуваш, лично како Сашо сега ти зборув. Значи, некому му сметало дека требало да се објави за лежечките полицајци дека биле скршени. Некому му сметало дека некој забележал за некој друг дел во градов, што според нас од Супер Радио, што сме ето такви непогодени, кој што не кажува, се ни сметало. Не. Јас излегувам и живеам во овој град. Јас плаќам даноци во овој град. Дали ме разбираш? Значи, јас давам плати во овој град. На неколку места. И јас барам од овој град нешто. Односно, од тие кои што сме ги сите ние одбрале за да се грижат за тој град. И не треба тие тоа го сваќаат толку на крај срца, што викаат србите. Значи, тоа е едноставно најпријателско укажување. Јас да не ти кажувам колку пати и интерно на Facebook сум му напишал, не е да гледаат сите. На тие што се одговорните таму, што му е тоа работа, што земаат плата, што се професионални влюбеници во Охрид. Пошто тие за да го сакаат Охрид, треба да земаат плата. Јас не барам плата за да го сакам Охрид. Дали ме разбираш? Сакам да му дадам на Охрид. Му пишуваш, дај бе средете го, срамот. Разбираш? Не сакам да те објавувам јавно, средете го, тивко. Аха, сега, вчера, утре, денес, нигде. И накрај сега е сега зошто? Па да се чудиш зошто. Дали ме разбираш? Значи, тука ми фали тој малку критичкиот аспект. Немаме коментари, немаме ништо. И тоа што е сведено на некакви коментари, колумни, тоа е некое банално ниво, на некоја си комедија од 60-тите, тоа си глупости. Али ни фали она издржана критика. Не критика ради критика. Него луѓе што имаат што да кажат, што знаат, што го сакаат овој град, да не од друго, да бидеме подобри. Јас стално велам, тие се листопадни. Ние сме земзелени овде. Ние остануваме цело време. Ти знаеш колку ние сме пречекале градоначалници, колку сме пречекале директори на тие некакви таму, не знам, јавни, не знам што. Значи, тие се тука доаѓаат, заминуваат. Дали ме разбираш? Сме пречекале и полоши, може би и подобри, не знам. Може, не знаеме утре што не чека. Али треба да имаме еден став. Ако ставот е најслушаното радио од цела Македонија, од сите локални, ти да го игнорираш, па тоа не очекува ништо друго. Јас така резимирам. И така генерално треба и да биде. Ова е град на сите. Значи, ако помогнеме сите во својата дејност, вие многу добро знаете кое е вашето влијание овде врз луѓето. Е, сега твое е дали ти тоа влијание ќе користиш за да помогнеш нешто или за некому да одмогнеш. Ние имаме и класични рекетари тука, во нашите сегменти, нашите дејности. Како и во секоја дејност. Има и добри, и лоши, и ние самите си имаме и свои добри, и лоши, али мислам дека она што ти беше прашањето главно за соработката, тука лежи зајакот, во поделеността. Некој не дели. Некој вика Тања е добра, Сашо е лош. Или обратно, не, нема вез. Зошто? Зошто левот на Тања би бил побитен од левот на Сашо? Или обратно? Значи, дај, ако имаме добри услови, не барам јас и дила, сум видел многу пострашни работи од ова. Страшно било, Тања, ние сме поминали 300 чуда, нас не ги имаат сечено каблите горе на предаватели, нас не имаат со пиштоли доаѓа на студио, да не на... Значи, овие се мали деца. Работава е... Некој треба да ја повлече работата. А тој некој секогаш е, тој што е или првиот, или најдобриот, или било кој, тој секогаш треба да се направи најмал за да ги обедини работите. Тоа е цела работа. Јас ке те подсетам на една акција што имавме лани или преклани, кој игравме фудбал, ако се сеќаваш и ти беше. Да. Дали знаеш дека таа акција не е од сега?
Таа акција ние ја планиравме пред 7-8 години, тоа беше годината кога загинаа Бруце и Пантер. Ние го спремавме тоа. Дури ти тогаш беше во друга Брк Медиум. Ние ви испративме сите покани и јас не го направив тоа случајно. Јас знаев дека е вака ова што го викаш ти уште тогаш. Ние рековме не, ајде доста. Тај да седнеме сите. Спортот го сакаат сите, фудбалот го сакаат сите, после тоа ќе седнеме на кафе, па ќе почне муабетов, ќе почне нешто. И се деси тоа што се деси, прекина све. После тоа беше и со Предрак, со Пежа што се деси, рековме да видиме со Пепе, да, ај рековме да направиме тоа како заедничко, да остане и како спомен за нив. Ние тоа што имавме све направено и тие, знаеш, секојаш дресови мајци, правевме, да, мајци и свашта, да. Значи, ние од секогаш сме биле со пуштена рака. Значи, ова што ти го кажувам е доказ за тоа. Да. И кај колегите, и кај градот генерално како град. Како град. Значи, вратата на Супер Радио не била затворена за никого. Тоа јас ти го гарантирам. Значи, сме помагале секаде колку што сме можеле, некојаш и колку што не сме можеле. Значи, генерално, тука сме. Ова е градот, ние сме реалност, вие сте реалност, дај да видиме се што можеме да правиме. А можеме да правиме многу, генерално многу, затоа што... Само заедно, како медиуми, затоа што интересите ни се исти, генерално. Апсолутно. Да. Ние си имаме своји разлики, али разликите си чуваме за дома. Дај да видиме што е тоа што не спојува. Ти многу добро знаеш дека имаш пола со пола од новинарската фела која што не комуницира. И тоа што го комуницираат е по-добро да не комуницира, ако мене ме прашуваш. Пофер е да не комуницирам отколку комуницирам на таков начин. Зошто се тргаш, ми викаат мене, што да правам? Освен тоа. Така. Кажавме многу работи. Верувам дека ова што го споменавме беше интересно и за нашите гледачи. Значи, имаме уште многу да се зборуваме. Одамна не сме се виделе, си се размообетишме буквално како кафенце да си пиеме во канцеларија. Верувам дека им бевме интересни на нашите гледачи. Сажи, мене ми останува да ти се заблагодарам на вистина што ја прифати поканата, што не удостои. Знам дека имаш премногу обврски, сепак дојде да гостуваш во регионалната одва телевизија, нашата соработка и тоа како ќе проложи во иднина. Имаме одлична соработка и досега и одсега. Можам да кажам дека не треба во никој случај да се злоупотребува довербата на гледачите, слушателите, само еднаш ќе ја злоупотребите. Ако не само еднаш ќе ја злоупотребите, втор пат нема да имате прилика, па, нема да ви дадат. Така, тоа е суштината, тоа е вистината. И огромна благодарност е во име на Супер Радио и во име на регионалната одва телевизија што ние сме најгледаниот регионален медиум и најслушаната локална радиостаница. Сте стигнале до тука. Сме го заслужиле тоа. Сте го изработиле тоа и јас ви честитам, јас ги следам анкетите, јас следам и други анкети кои што не освен ова што. Така, па другите и се појаки. Па, има таму прилично интересни работи. Да, јас најискрено сакам и се заблагодарам и честитам на успехот што го имате и вие, затоа што за релативно кратко време направивте многу, реално. Тоа може би некој не му се допаѓа и би сакал да скрие, но фактите се тие. Јас секогаш гледам бројки. Мене бројките ме интересираат. Фактите се намаса, тоа е тоа. Ви посакувам многу успех, навистина, наискрено и ви благодарам за ова чест да проговориме и за Супер Радио, ама и за многу овие проблеми кои што ги имаме и во фелата и во тие некои законски регулативи, затоа што за да ги има Супер Радио и О2 и сите други колеги заедно, мора да имаме некои барем елементарни поставени услови за работа. Никогаш не бил фер. Животот генерално не е фер, ама барем некои основни тајни. Да знаеме на шо сме, да се постават правилата, да се знае кој носи закон и кој прави кафе и генерално после од тука натаму нема има проблем. Кратко и јасно. Ти благодарам уште еднаш и на целава екипа ваша. Исто ќе ги решаваме. Ти благодарам уште една, Саши, ми беше чест и задоволство што беше гостин во О2. Почитувани, ви останете понатека нова фреквенција. Ви посакувам да имате пријатна вечер и се разбира да останете на О2 телевизија.